Истрагата за набавката на кинеските вакцини Синофарм, за која опозицијата тврдеше дека е направен криминал од страна на Министерството за здравство, е при крај, вели председателката на Антикорупцијската комисија Билјана Ивановска. Истрагата беше отворена во март, кога пратеникот Миле Левков до антикорупционирите поднесе документи со кои тврдеше дека Министерството уплатило милионски аванс на фантом фирма во Хонг Конг, регистрирана 3 месеци по доаѓањето на СДСМ на власт. Да, работиме. Да. Мислам дека при крај веќе тој предмет ќе излеземе, ќе биде скроз готово. Да биде, да имаме, мислам, јасни документи. Он нешто вака начелно има, како информација или? Па сега, знаете, не е коректно го работи друг член, не е коректно сега ја пред да истакнувам било какви детали. Антикорупцијска во мај информираше дека добила од Народната банка документ за извршена исплата на 7 милиони 800 илјади долари за увоз на стока, која Министерството за здравство го има исплатено на 15 февруари, а банката го има реализирано во корист на фирмата Stabr International од Хонг Конг. Од Министерството за здравство пак ги известиле дека немаат исплатено аванс, туку извршиле уплата на средства на име на гаранција со цел да се изврши резервација на 200.000 дози вакцини од кинескиот Синофарм, врз основа на заклучоци од затворена владина седница одржана на 5 февруари. На обвинувањата на опозицијата, министерот Филипче тогаш негираше дека станува збор за никакви незаконски или нерегуларни постапки при набавката на вакцините. Потврди дека пробувале да направат набавка преку фирми, пошто кинеската амбасада им укажала дека вакцините треба да ги набавуваат директно преку производителот, а не преку фирми посредници. Сето ова го пролонгираше и пристигнувањето на вакцините во Македонија, како и стартот на вакцинација на населението.